Веќе се прават анализите, односно скоро и се завршени во делот на цените на овошјето и на зеленчукот и врз основа на тие анализи ќе следуваат исто така мерки кои што се однесуваат на намалување, на можно намалување на цените и на овошјето и зеленчукот, бидејќи она што го правиме е ги гледаме производните цени кај производителите на овошје и зеленчук и финалните цени кои што се во малопродажба кај кои што гледаме прилично голема дискрепанција и тука ќе мора да се интервенира. Утре ќе има седница на владата, ќе се донесат одлука за замрзнување на цените на ингеските производи со тоа што го најавивме претходно и ќе го оствариме, значи нема да чекаме несоодветно работење на одредени комисии во собранијете кои не свикат комисии, се со цел да донесат закони кои се во интерес на граѓаните, како што беше законот за намалување на стапките на ДДВ-то за одредени производи хигиенски, па со одлука на владата ќе намалиме цени на овие производи, значи ќе бидат лепеза на производи од хигиенските производи кои утре ќе се замрзнуваат.